активист веќе долги години, која што особено бев насочена во областа на руралниот развој и обезбедување на поквалитетен живот за жителите во руралните средини. Веќе подолго време се детектираа предизвиците во однос на пристапот до социјални услуги и социјална заштита, особено во руралните средини. Свесни сме каков ни е системот на социјална заштита во државата, како се соочуваме со недостиг на човечки ресурси и неинтегриран систем каде што навистина ќе можат луѓето еднакво да пристапат до прави можности од социјална заштита. И следејќи и промената на законската регулатива во 2019 година, мапирајќи ги предизвиците во однос на демографското стареење, миграцијата, непристапноста до права и услуги од социјална заштита, се одлучивме да се обидеме да воспоставиме едно партнерство со локалните самоуправи на општините Прилеп, Кривогаштани и Долнени, да заедно со нив и со поддршка на Министерството за труд и социјална политика, преку проектот на „Се грижиме“ на Светска банка, се обидеме да воспоставиме еден ваков вид на социјална услуга, која што верувавме дека ќе донесе придобивки како што и за корисниците, и за вклучените лица, а воедно и за локалната заедница. Предизвици уште од почеток имавме многу, особено кога треба да воспоставите носилно партнерство со јавната администрација, поради тоа што и самите општини во нашата држава, особено на нашата територија, немаат доволно кадар кој што работи на проблематиката на социјална заштита. Ако ги погледнеме локалните политики, тие претежно се насочени само на економскиот развој. Меѓутоа, ние забораваме дека не можеме да имаме економски развој без обезбедување на социјален развој. Со услугата помош и нега во домот се обезбедува поддршка на лица со најтешка попреченост, односно комбинирана попреченост со највисок степен, стари лица со навршени 65 годишна возраст и други лица со намален функционален капацитет кои не можат самостојно да се грижат за себе. Примарната цел на услугата помош и нега во домот е да се обезбеди квалитетна професионална помош и поддршка од страна на обучени негователи за корисниците да ја стекнат, вратат или оспособат можноста за независен живот во заедницата и да останат да живеат во своите домови. Секојдневно се соочуваме со големи предизвици, бидејќи ние негователите се грижиме за личната хигиена на корисниците, пазарење, планирање и подготовка на храна, правилно и редовно земање на терапија, извршување на вежби. Исто така ние негователите им пружаме психосоцијална поддршка во борба против осаменоста.